Преоптимистички, нереален, а неразвоен и одржлив како што го оцени владата. Ова е првичниот коментар на дел од експертите од како владата вчера го представи предлог буџетот за наредната година тежок 5,5 милиарди евра. Професорот Бранимир Јовановиќ за Канал 5 вели дека владата во избор на година преамбициозно ги проектира капиталните инвестиции, а најмногу забележува на тоа што според него во буџетот нема никаква социјална компонента. Во време на ценовно цунами, парите за социјални трансфери се зголемуваат само за 6%. Оние средства за најсиромашните, гарантиран минимален приход и останатите детски додаток и сите тие такви мерки, само 6% имаат раст во однос на она што имаше лани во буџетот. Така што тоа покажува дека владата не е свесна за социјалната ситуација во државата, не е свесна дека сиромаштијата е на вистина зголемена и дека мора да ги зголемат расходите доколку не сакаат да продолжи да расте наредната година. Во услови на ваква криза и на инфлација, на војна во Украина и на геополитички тензии поврзани со Израел, Хамас и се останато, практично е невозможно Македонија да порасне 3,4%, ниту пак ни една друга светска институција не го очекува тоа. Зелено светло за буџетот вчера дадоа од ММФ, но на владата и порачаа да внимава со зголемувањето на платите во јавниот сектор надвор од она што е предвидено со колективните договори. Знаеме дека престои изборен период или предизборен период и во тој период важно е сите сектори на владата, приватниот сектор, синдикатите да избегнувате големи ветувања за кои што моментално нема постојат средства. Моментално колективниот договор, сваќаме зашто е одобрен, важно е да се зголемат платите, за платите да ја стигнат инфлацијата и буџетот за 2024 година има доволно средства да се покрие колективниот договор, но не треба да даваме нови ветувања, нови покачувања, тоа би било лошо за буџетот, а било би лошо за инфлацијата. 160 милиони евра ќе се одвојат наредната година за зголемување на платите во јавниот сектор согласно новите синдикални договори, а повеќе пари се предвидени за пензиите. Во фаза на подготовка и нов пакет помош насочен кон најранливите. За финансирање на сите предвидени расходи, владата планира и ново задолжување од нешто над половина милиарда евра.